Наместо да ги оправи, турскиот турист ги запусти земјоделците од регионот. Иако голем дел од оризарите спас гледаа во семенската роба од Турција, сепак годинава и родот и квалитетот се полоши од лани, реагираат производителите. Некаде лани имаме по 20 вреки од декар, оваа година имаме по 12. Мислам дека овај турски ориз што е сега што го веземе, лани даде беше нетабилен. Оваа година даде многу послабо. Лани даде по 20 вреки, сега даде по 12. Годинава овој проблем на оризопроизводителите и дошол преку углава, па од турскиот ориз по само 2-3 години сеење креваат раце. Мислам дека нешто тука не е уред со тоа семе и сега остануваме на истото семе од претходните години, постарето семиња. Има монточели, сите тие други, овој ќе го сврлеме, ради тоа што некако немаме да допринесеме. Дополнително проблем во регионот е и откупот на ориз, особено на турските сорти, иако земјоделците се надеваа на сигурен пласман барем за нив. Главен и одговорен кривец во оризопроизводството на 5000 хектара површина е Левидија Агро, турската компанија, која увезува од странските наши комшиски држави ориз без контрола, го користи само нашиот кочански бренд и пак го извезува во нашите комшиски држави. Доколку посочените проблеми не се решат наскоро, многу веројатно е дека ќе се остварат најавите за откажување од оризопроизводството на половина од површините. Во моментов, најважен проблем за решавање на оризарите е за гарантираната цена за откуп, која, според нив, не треба да биде помала од 25 денари за килограм арпа.